Метеж пред вакциналните пунктови, зголемувањето на бројот на ново заразени од пертусис, како и предлог мерките од страна на Комисијата за заразни болести, невакцинираните деца да не одат во градинка родителите, чии деца не биле вакцинирани или ревакцинирани, ги донесоа децата во пунктовите. Дел од родителите денеска беа и на редовна вакцина за своите деца. Според нив, голем дел од родителите не ги носат редовно на вакцина децата, бидејќи социјалните мрежи се погласни од науката во делот на вакцинација. Треба да се вложува во генерално во информирање на родителите. Мислам дека вакцините дефинитивно се необходни, меѓутоа дезинформациите го прават своето, а живееме во свет каде што очигледно сме преплавени со точни и неточни информации. Најголем дел од вакцинираните деца се оние кои не ја примиле ревакцината Дитепер на 18 месеци. Педијатрите велат дека ревакцините се исто така важни заради зајакнување на имунитетот. Според календарот за имунизација оваа вакцина се наоѓа после МРП, значи МРП се прима на 13 месеци, оваа вакцина на 18 месеци и најчесто причината е дека ја одложуваат МРП и забораваат на оваа вакцина дека треба да дојдат и децата да си ја примат. Се доаѓаат пациенти кои што редовно се вакцинираат да си ја примаат МРП вакцината, меѓутоа сега во моментот фокус им е ревакцината, така да деца што ја пропуштиле МРП и ревакцината сега ја примаат пак ревакцината, така да МРП пак останува за некое понатамошно време и нели апелираме да не се чека епидемија со морбили која што во моментов е актуелна во Романија. Педијатрите посочуваат дека Дитепер вакцината и ревакцината ги заштитува децата и од тетанус доколку има детето повреда. Од Центарот за јавно здравје потврдија дека денеска има два нови случаи, а во клиниката Козле потврдија дека има 5 хоспитализирани деца со голема кашлица, за 3 се чека потврда. За сега се уште се чека потврда од владата за спроведување на мерките од комисијата каде се бара невакцинираните деца да не ги посетуваат градинките. Од Здравствениот дом Скопје потврдија дека утре поликлиниката Букурешт за вакцинација ќе работи од 8 до 14 часот, а од понеделник вакциналните пунктови ќе работат во две смени.